Најбогатиот скопјанец во 2017 година остварил приход од 212 милиони денари. Втор на листата исто така жител на Скопје со над 207 милиони денари, а на оваа листа се најде и граѓанин на Струга со околу 135 милиони денари. Потоа следува битолчанец кој пријавил приход од околу 93 милиони денари. Директорката на Управата за јавни приходи Сања Лукаревска рече дека над 1 милион денари бруто приходи пријавиле околу 25.000 лица. И во 2017 година здравството, фармацијата и информатичките технологии остануваат сектори каде што се исплаќаат највисоки плати. Највисоката добивка од лото, обложување, казино и учество на наградни игри е пријавен од страна на Тетовец, кој само по овој основ остварил 9.999.041 денар. Високи приходи има и кај пензионерите, а највозрасниот милионер има 98 години, додека најмладиот има само 15 години, кој заработил преку интернет услуги. Највисок бруто приход само по основ на пензија е пријавен од страна на Скопјанец и тоа во износ од 5.728.934 денари. Станува збор за пензија која што на даночниот обврзник му се исплаќа од странство. Највозрасниот граѓанин кој остварил приход над 1 милион денари е на возраст од 98 години, додека во групата на остварени приходи над 10 милиони денари е лице на возраст од 86 години. Најмладиот граѓанин кој остварил приход над 1 милион денари во 2017 година бил на возраст од 15 години, додека во групата на остварени приходи над 10 милиони денари најмладиот граѓанин имал 20 години. Лукаревска информираше и дека во 2017-та највисока остварена капитална добивка изнесува околу 44 милиони денари, пријавена од Прилепчанец. Под продажба на собствени земјоделски производи во износ од околу 6 милиони денари пријавил граѓанин од Скопје.